Добар ден, вклучување во живот, студиото на Алфа Телевизија, 14 часот и 30 минути, следува уште едно издание, Портик, Хроника на денот. Еве накратко само да најавам, значи, разговор во студиото со Загорка Поп Антоска Андовска, доцент на првиот универзитет за аудиовизуелни уметности ЕСРА. На една интересна тема, минатата недела се отвори научно-истражувачката лабораторија за зачувување и реставрација на аудиовизуелните вредности. Иницијатива на студентите и професорите од првиот универзитет за аудиовизуелни уметности во Македонија, кој што постои од 2007 година, универзитетот ЕСРА. Токму во продолжение ќе се запознаеме подетално за постоењето и работењето на овој универзитет, а веднаш потоа и разговор во студиото посветен на отварањето на лабораторијата. Универзитетот за аудио-визуелни уметности и Европска филмска академија ЕСРА Париз, Скопје, Њујорк започна со работа во 2007 година и представува прв приватен универзитет од областа на аудио-визуелните уметности во Македонија. Со формирањето на Универзитетот за аудио-визуелни уметности и Европска филмска академија ЕСРА се создава еден мост помеѓу европските, односно француските искуства од аудио-визуелните области со традицијата и искуствата во Република Македонија. Особено важно е да се напомене во ведувањето на неколку катедри од аудио-визуелните области за кои што досега во Македонија воопшто не постоела можност за високообразовна академска едукација. Универзитетот формира и црпи искуства од примерот на ЕСРА Франција, со која што има склучено договор кој се однесува на соработка при реализирање на студиите, заедничките студентски проекти, како и размена на искуства за оние струки за кои во овој регион не постои едукацијско искуство. ЕСРА Франција е висока техничка школа формирана во Париз во 1972 година, која во изминатите 35 години се наметна како еден од главните едукатори во Франција во областа на аудиовизуелните уметности. Токму постојаната и цврста соработка со ЕСРА групацијата е она што овој универзитет го прави посебен. Овој факт за студентите представува можност третата завршна година да ја посетуваат во Париз, Ница, Динан или Рен, а специјалистичките студии да ги завршат во Њујорк. Универзитетот на студентите им нуди на располагање најсовремена техника. Сместен е во објектот на библиотеката Другарче, каде што е сместена и кинотеката на Република Македонија. Во рамките на објектот функционираат библиотека и киносала, кои по потреба може да се користат за наставни и промотивни цели. Назад во студиото разговор со денешниот гостин Загорка Поп Антоска Андовска, доцент на овој универзитет за аудиовизуелни уметности ЕСРА, всушност каде што предава драматургија и сценарио. Добар ден. Да. Сценарио, добар ден. Добар ден и добро ни дојдов. Тебе драго ми е што ќе имаме можност да дознаеме нешто повеќе за овој универзитет. Впрочем и прилогот кој што пред малку го видовме, слушнавме нешто повеќе за ова веќе 5-6 годишно постоење и работење на универзитет. Еве нешто накратко што би можело да дополните. Јас би сакала да кажам дека еве после 5 полни години постоење на ЕСРА, односно на Универзитетот за аудиовизуелни уметности во Македонија, секојдневно и во овие 5 години ние работиме на културното издигнување, не само на едукацијата, но и културно издигнување на аудиовизуелната сфера. Преку квалификување на стручни кадри во сите домени, но најмногу во оние домени во кои што тоа недостасуваше. Така, за пет факултети станува збор за пет факултети, кои што од дел, голем дел од нив, повеќе од 50% се катедри кои што досега не постоеле на во Македонија, ниту на оваа територија, да речам, по широка смисла на Балканов. И тоа се катедрите за звучен инженеринг, например, каде што имаме многу студенти и кои што веќе сериозно работат и се реализираат во своите домени. Понатаму катедрата за анимиран филм, каде што се продуцираат анимирани филмови, кои што исто така е еден ексклузивитет на ЕСРА. Понатаму насочена катедра за филмска и театарска композиција, значи и музика.
и се разбира ексклузивната катедра, би рекла, затоа што после еве колку 50-тина години првпат се формира катедра за фотографија. Так. И во оваа прилика сакам да го спомнам професорот Роберт Јанкуловски, чија голема желба беше отварањето на оваа катедра, така што веќе имаме студенти на втора година на оваа катедра и навистина добро оди, посебно во овие домени во кои што првпат ЕСРА се изразува на некој начин на ова тло. Прв приватен универзитет во Македонија кој што ги опфаќа овие домени аудиовизуелни вредности, верувам дека и заинтересираноста на студентите е навистина голема. Евели ЕСРА, Париз, Скопје, Њујорк. Повод да. Име на овој универзитет што станува збор дека имате соработка со ЕСРА од Франција, од Париз. Така, на едно идејно ниво, би рекла, повеќе на едно духовно ниво, ние произлеговме од ЕСРА Франција, која што свој постдипломски има отворено и во Њујорк. Так. Така што Македонија е првата земја, речам, вон Европска унија, вон Европската унија, но и вон Франција, Скопје е град каде што се отвори на некој начин, ако може да речеме, подружница на ЕСРА, иако ние сосема независно функционираме, иако во самите почетоци при креирањето на програмите многу се подпрепме на искуствата на оваа 35-годишна школа која што постои да во Франција и има свој свој школи во склоп на универзитетот нивни, нели, има во Ница, во Рен, во Динан, во Париз и така натаму и постдипломски како што реков во Њујорк. Е сега нашата поврзаност во однос на ова името што кажуваме Скопје, Париз, Њујорк е тоа што нашите студенти од самиот почеток до ден денес па и понатака имаат можност да одберат трета година да студираат во Франција во некој од овие 4 града каде што постои и постдипломски студии во Њујорк. Веќе имаме дестина луѓе кои што во овие 4-5 години веќе имаат земено француска диплома, затоа што третата година ја завршуваат таму, со тоа што се стекнуваат и со македонска и со француска. Сега за следнава година имам исто најава на неколку студенти кои ќе одат таму, но тоа е само опција, тоа е можност. Во ред, те поводот за денешниот разговор е она иницијатива, верувам, што произлегла и од професорите и од студентите, а тоа е отварање на прва таква лабораторија кај нас во Македонија, значи научно истражување лабораторија за зачувување и реставрација на аудиовизуелно наследство. Еве ме интересира Македонија од тој домен после овој научен попис, верувам кој што го имате направено, со колку материјали вакви располагат, тие видеозаписи, звучни записи, фотографии и слично. Безброј. Безброј. Так. Мислам неблагодарно да се зборува за бројки, тоа е безброј затоа што тргнете првино од оние филмови, значи од добата, од Фросина филмот па навака, рачунајте на аудиозаписите кои што се на Никола Бадев так. И на плејада македонски деци кои што ставиле силен белек, меѓутоа имале таа несреќна, ако може да се каже, околност, технологијата во тоа време не била доволно развиена да остави едни трајни записи, затоа дел на оваа лабораторија е практично реставрација и заштита на тие аудиовизуелни добра, што подразбира заштита на фотографии и дигитализирање на истите, одразбира исто така реставрација на аудио материјали како и на филмови. Тоа се тоа го прават студентите со помош тоа како се тоа го прават на некој начин професорите. Так, и го водат во склоп на катедрите за филм, на катедрата значи за архивистика филмство, така. И меѓутоа секогаш во овие проекти ги вклучуваме и студентите. Так. Затоа што сепак станува збор за едни практични, стручни дисциплини кои што најдобро се совладуваат преку пракса. Поред да се не вратиме еве на оваа лабораторија, каде се наоѓа и оваа идеја која што нели беше да се зачува целото ова наследство кое што го има Македонија, значи зборовите кои што беа пред отварањето на оваа лабораторија, вели Македонија нема свинги и пирамиди, но ги има своите пейсажи, песни и танци што ја бранат незината слика во балканската вечност. Навистина еве убави зборови пред отварањето на ова и мислам дека све е кажано. Па ме интересира еве колку тешко беше собирањето на целиот овој нели материјал. Собирањето бидејќи се уште трае, претпоставувам, да, претходеше симпозиум на кој што исто имаше
верувам. Ке трае, затоа што станува збор за проект кој што нема да трае една или две години, без малку, так. Барем десетина години сериозна посветена работа. Колку ви излегува во пресрет, еве, музеите и сите други институции каде што се взимаат овие материјали? Соработуваме со сите институции кои што се, во чисто домен се овие аудиовизуелни добра. Така што на некој начин би ја спомнала тука кинотеката, која што прва е еден од нашите партнери, меѓутоа се разбира дека без сериозна поддршка во смисла на една интелектуална поддршка, но и во делот на она собирање што го кажувате, дека овој голем проект кој што го отпочна ЕСРА не би можел да постои. Во ред, нешто повеќе за овој симпозиум кој што беше организиран и студиите на професорите Мишо Нетков, доцент на катедрата за архивистика при Универзитетот ЕСРА, понатаму го спомнавме Роберт Јанкуловски, Миле Петковски, Валентино Скендеровски, кој што навистина придонесува кон ова остварувањето, да ова да стане реалност, оваа лаборатория. Па најмалку можам да кажам дека до ова идеја за отварање и промовирање на оваа лабораторија се работеше последниве две или три години со магистрирањето и магистерскиот труд на професор Мишо Нетков. Практично од тој момент па натака некако тој и ја иницираше, да, целата ова процедура и преку симпозиуми, меѓутоа и преку многу неформални размислувања, разговори, како тоа може, бидејќи сепак голем техничко-технолошки и интелектуален и стручен капацитет е потребен за да се реализираат овие проекти. Така, верувам дека плановите на ЕСРА за вакви и други проекти ќе и понатаму ќе продолжат. Еве, идни планови активности пред да го завршиме разговорот со оглед на тоа дека минутите измина. ЕСРА пред се во својата едукативна дејност обединува едни простори кои што на некој начин може да се наречат имагинарни, тоа се просторите на Балканот, но од друга страна се страшно многу реални и тоа се потврдува со присуството на студенти од сите овие балкански земји, од сите балкански простори на нашиот универзитет, па имаме и по некои од европските. Со тоа мислам дека ЕСРА работи на воспоставување, одржување на тие релации на овој простор. Преку доделувањето на почесната титула доктор онорис кауза, на веќе 7-8 исклучително значајни дејци од овие простори, работи на градењето на ова релација. И тука би сакала, кога зборуваме за следните планови, еве да го најавам, и некаде во средината на март ќе му биде доделено професор доктор онорис кауза на Слободан Шнајдер, тој е еден од најголемите хрватски писатели, и при тоа ќе имаме и една тркалезна маса, работилница, која што ќе биде посветена на неговото дело. Така. Во ред, јас ви благодарам за тоа што одвоивте време, бевте дел од Портик Хроника на денот, еве што дознавме нешто повеќе за активностите, плановите и постоењето воопшто на овој универзитет. Верувам дека сите оние кои што се заинтересирани за оваа област веќе го знаат се ова и се информирани и слично. Да. А ние понатаму ќе продолжиме да ве следиме. Ви благодарам на поканата. И секој што сака да се информира за нас, нашиот вебсайт е esra.edu.mk.